Советот да не споделувате голи слики од вас е лош совет. Советот како безбедно да ги споделувате овие слики е добар совет, затоа што младите луѓе нема да живеат во целибат. Мислам, ќе ги споделуваат овие информации. Наша обврска како лица кои што работат со млади да им советуваме како на најбезбеден начин, заштитувајќи го нивниот идентитет, е да го направат тоа. Прво што сакам да кажам дека овие теми не се воопшто лесни за отварање. На луѓето им треба време да се информираат, да читаат, да можеби дополнително истражуваат. И затоа мислам дека е добро кога постепено прво ги отвараме на социјалните мрежи или во онлайн просторот и после тоа тие некако почнуваат да се прелеваат и во физичкиот простор. Она што јас пробувам да го направам кога пишувам, кога споделувам за различни аспекти поврзани со мојата болест и со мојот квир идентитет, е прво тоа го правам на социјалните мрежи, бидејќи им дава некаков простор на луѓето да имаат простор да рефлектираат на тоа. Мислам дека покрај индивидуалната одговорност која што ние имаме да се заштитиме, да кажам, на интернет, да се ги заштитиме нашите информации, треба да работиме на оваа колективна одговорност да сме способни да распознаеме што е вистина, што не, особено кога станува збор за маргинални заедници. Мислам дека е важно да се обрне внимание на тоа како го представуваме нашето лично искуство кон тоа како може да охрабри други луѓе да создаваме кругови околу кои што може да споделуваме вакви информации, кои што потоа ќе бидат од бенефити за самите нас, но и пошироко за заедниците во кои што се движуваме.